мене повеќе ми личи на рекламирање. Оти тоа е реклама, продавање на нешто, на производ, на човек, на градење на еве некој негов имиџ и така натаму. Меѓутоа рекламата за разлика од сите овие концепти други има краткорочно влијање, а таа бара еднократно нешто да направиме. Сега како ќе влеземе во изборниот циклус, очекувајте повеќе реклами, а помалку комуникација која што треба да е двонасочна, помалку односи со јавност кои што треба да се стратешки и помалку транспарентност која што треба да е секојдневен начин на работа, начин на однесување на институциите. Значи, сето заедно ми кажува дека состојбата во следниве, да кажам, месеци само ќе се влошува. Довербата во институциите постојано паѓа. Меѓу другото и поради оваа, да кажам, квази транспарентност. Инаку искрената транспарентност значи да соопштите и да објавите документ или нешто кое што може би не ви оди во корист, но е дел од работењето. И искрено да се искомуницира зошто е тоа така. Оти пикањето на тие работи по тепих и само истакнувањето на позитивните работи, на крајот мислам дека, и тоа е теоретски докажано и практично, мислам дека оди на штета на тие што ја почнуваат таа комуникација. Сте виделе вие билтени за сработеното, на кој што од 7 слики на една страна на билтенот, на сите 7 фотографии се наоѓа градоначалникот, министерот, значи раководителот на институцијата. Тоа не треба ни да сме многу паметни, ни многу образовани за да знаеме дека не е добро. А мешањето на концептите повторно е еден вид на замаглување, затоа што ќе повторам, односите со јавноста ги содржат сите овие концепти внатре. Тие се долгорочни. Тие треба да помогнат да се оствари целта на било која институција. И кај односите со јавноста е интересно што тие треба да овозможат, значи тие јавноста ја земаат како целост со сите групи, преку медиумите, директно со граѓаните, со други целни групи, заинтересирани страни и така натаму. А ова мислам што го кажуваме, што го зборуваме е повеќе насочено преку медиумите да се изврши еден вид на такво да кажам позитивно портретирање на една личност. Не е случај само во Македонија, има во многу земји, честа пракса е да се имаат ајде да кажам преслужбите на еве на владата конкретно такви некои значи свои собствени студија, продукции и така натаму. Тоа со тек на време настана бидејќи медиумите не се заинтересирани сега да следат секоја пресконференција на владата, така? Повеќе не интересираат други прашања, кои што таму може нема да ги одговорат. И владата, за да нели, го пресретне таа реалност, снима и испраќа до медиумите, и медиумите тоа го објавуваат, и сите се срекни задоволни. Тука има еден проблем и, мислам, Сдруженијето на новинари го бара со години. Мислам дека конечно влезе во стратегијата на владата оваа последнава што се донесе на крајот од минатата година, да бидат обележани тие продукциски материјали, значи слики, фотографии, текстови, видео материјал, да биде јасно со оние жигови обележан дека е продукт на владата, на министерството, не знам за внатрешни и така натаму, па кој сака така да го објави, нека повели, нека им објавува од владата на својот медиум такви материјали.